Ноќеска на граничниот премин меѓународен аеродром Скопје приведен е 28-годишник од Гостивар, кој потоа е предаден на полициската станица Гостивар, затоа што се барал со централен распис од надворешната канцеларија за криминалистички работи Гостивар. На 6 јули годинава против него е поднесена кривична пријава за сторено кривично дело загрозување на сигурноста, предвидено во член 144 став 4 од Кривичниот законик. Тој се сомничи дека преку социјалните мрежи упатувал закани, односно ја загрозил сигурноста на функционер на Владата на Република Северна Македонија. Задржан е во полициската станица Гостивар и ќе биде изведен пред судија во претходна постапка во Основниот суд Гостивар. Вчера околу 18 часот во Тетовско Боговиње, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 32 и 42 годишник од ова село, затоа што при нивен и при преглед на возилото со скопски регистарски ознаки во кое се превезувале, им била пронајдена марихуана. Двајцата биле задржани во полициската станица Тетово и по целосното расчистување и документирање на случајот ќе им биде изготвен соодветен поднесок. Вчера пак околу 18 часот и 40 минути на регионалниот пат Брвеница Тетово, непознат мотоцикал удрил во велосипед што го управувал 64 годишник од Тетово и веднаш го напуштил местото. Во несреќата велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди и бил пренесен во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Вчера исто така во 7 часот и 15 минути било пријавено дека на автопатот Скопје Тетово, пред наплатна станица Желино, товарно моторно возило со скопски регистарски ознаки, управувано од 53 годишник од Скопје, излетало од коловозот. Во незгодата возачот се здобил со тешки телесни повреди, а 36 годишниот сопатник од Скопје завршил со телесни повреди, пошто биле пренесени во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Извршен бил увид на местото на настанот од екипа на СВР Тетово.